Почна асфалтирањето на локалниот пат меѓу штипските села Шашаварлија и Пучивало. Градоначалникот на општина Штип Благој Бочварски денеска изврши увид на лице место. Тој вели дека станува збор за асфалтирање на делница од 1 километар, а чија вредност е 5 897 640 денари. Ова значи дека граѓаните на овие населени места ќе имаат пристојни услови за живот, ќе им донесеме инфраструктура до нивните домови, но е и многу важно за сите наши граѓани на општина Штип, кои што, кога ќе се изгради инфраструктурата, ќе имаат можност почесто и поредовно да патуваат, да го посетуваат овој убав предел од нашата општина. Вредноста на овој проект е околу 5 900 000 денари и се работи за локален пат од 1 километар. После завршувањето на оваа делница ќе бараме средства и ќе проектираме продолжување на делницата кон село Кошево и село Почивало. Бочварски истакна дека со изградбата на инфраструктурата, локалната власт придонесува за рамномерен регионален развој на територија на општина Штип.